Dobro. Ako je ova vaka, onda togaš je dobra pregovaračka pozicija. Mislim, dobro ispregovarali, evo Ama moram da ne, bude se ne. gledaju psihologijata kako se Ne, ne, dobro ponaša tek se ispregovarali, vamoro zadovolji. dobro, da, ne, Da. dobro ispregovarali, vamoro dobro ne, bidejki ne im dale povtorno ne napravat greškata koja što je napravio prethodno. SDSM, a prethodno je napravi Grujevski, Suduji. Znači, dobro ispregovarali, ke vidime kogu toa ke traje. Pa ne, se vika na greškite se uđe, Aleksandar. Dogovorena е коалицијата ВМРО ДПМНЕ на Евлен. Локална министерство за локална самоуправа оди ке се ке кажам кој оди ке Евлен. Ајде. Значи министерство за локална самоуправа, министерство за еколог за тоа како беше за животна средина, Да, за екологија, министерство за труд, со тоа што од министерство за труд ќе се дели ќе се нешто. дели. Министерство за економија со тоа што од економија излегуваат енергетика и рударство, И така таму да ќе економија ќе биде свирче. И Ала да ти е за па свирче. тоа Така е, така е, да така е, ќе да. остане само земјоделие. Добро. И министерство за политички систем останува на албанскиот коалиционен партнер во ситуација останува Да. на Влен, но нема да биде за политички систем, ќе се вика министерство за за односи со заедниците. Да. Да. Е сега. Преговорите се уште течат во рамки на тоа дали ќе се дозволи Влен да има председател Да. на собрание. ВМРО ДПМНЕ од тоа што ги имам како информација не дозволува председател на собрание да биде од Влен. Тие го понудиле, Влен го понудиле Афрем Гаши да биде тој кој што нели ќе биде председател на собрание. Афрем Гаши беше тој што пееше химна. Не, не, од неговата партија. Од неговата партија беше тој што ја пееше албанска химна и го предизвика 27 април, што би било голема навреда. Знам и друг од ова се информација од висок. Обично ти имаш добри информации. Од висок представник Ајде, на ВМРО ја да ДПМН, кажем, ја да од функционер на ВМРО ДПМН, ми се информациите. Дури Мицковски има и ултиматум еден издаден или ова ќе го прифатите или нема потреба да влегувате со нас во влада затоа што имаат 61 од и уште еден има моабет, тоа е дека мислам дека е точен. Дека на Максим Димитриевски му е понудено едно министерство, една позиција, по принцип земја остави, ако му се свиѓа добро, ако не пак добро. И тоа, само маце да го да. Дискутираме. Толку? Толку да. Види, мој став беше и два медиуме одбив да коментирам преговори, кои за мене течат добро, на моменти си дават тајм-аути, можам да го разберам тоа, и се до вечерва се држев до мојот став, се додека не е готово да не коментирам, и ќе го предвид која политичка опција јас ја застапувам, ама пазите, не само во МРО ДПМНЕ. Ја застапувам дека треба и знам да биде, треба Влен да биде, и дури ја застапувам и левица со поддршка или ин или аут, ама со поддршка. Значи, не сум коментирал до овој момент, ама еве што јас мислам. За прв пат преговорите одат по мене нормално и прекрасно. Оној главниот до сега се однесува коректно, тоа е ВМРО ДПМНЕ и Христијан Мицковски, не цури од Кајнив, покажаа невидено джентлменство отидоа во Влен, тоа ретко кој на почетокот го свати, сега гледам ретерираат овие медиумите и велат да, добар потек. А као настрана тргнати, знам за кој имам ненормални симпатии и низиниот лидер Максим Димитриевски, ама од другата страна, од време на време цуреше. Те 4, те 6, да. Те ова, те она. Тоа е малку, може би, прв пат коментирам, нервозата, дали ќе добиеме се што бараме. Ама се испушти, помогнете ми, дали Таравари, дали оној другиот лидер кој рече, абе ние можеме многу да бараме, ама можеме и малку да добиеме. Некој од нив го рече тоа. И ја мислам тука треба да прекинат. Ама они пак нешто исуруват, што и тоа е нормално, вие номинарите сте опасни, вие ако не извадите предвреме, што се вика не може да спиете. Лично мислам, треба да ги оставиме докрај да се договорат, бидејќи ни треба атмосфера нормална, ни треба позитивна атмосфера, не ни треба атмосфера на уцени. И лично мислам, нема тука уцени Александар, нема уцени. Прв па слушам за, како речи ти за ова ултиматум, прв па слушам,
бидејќи на ниво на спекулации не сакам да го коментирам, сакам да сум доследен до крај, ја едно посакувам. Преговорите за влада помеѓу ВЛЕН и ВМРО ДПМН да поминат најдобро што е можно. Да бидат задоволни и страната помала ВЛЕН и страната поголема, односот е 4:1. Тука сум го прерачунал, ама не ме прашувате за бројките. Ја се замисли вечерва моките на бројките и моките на зборовите, вие скрос ме акате, а ако ме бендисува, ме боли, ама ќе ги издржам ударите. така е, Александар. Ама што да преме, директно тоа беше да, неактуално. И сакам тоа прекрасно да биде завршено. Лично мислам, не сум сигурен, дека има некој договор, ај прво да завршиме со ВЛЕН, па после да видиме со другите. Ова со задршка го кажувам, нема да го коментирам, а посакувам да е така и ќе видиме кој колку ќе добие во тие договори. Вака, ако е ова, ти спомна вака, бројка... Само да ги коригирам гледачите, здравство не е договорено, здравство не оди кај ВЛЕН. Не, ја гледаш, ја не ти спекулирам. Ти каже, ја примив и векам, добро... Ако е ова вака, тогаш е добра. Преговарачката позиција. Мислам, добро испреговарале ВМРО. Ама не, се гледаја психологијата како се понашат. Не, добро испреговарале ВМРО. Добро испреговарале ВМРО ДПМН, бидејќи не им даре повторно, не ја прават грешката која што ја направија претходно. СДСМ, а претходно ја направи Груевски со Дуи. Значи добро испреговарале, ќе видиме колку тоа ќе трае. Па не се вика на грешките се учиме, Александар. На грешките. Ја мислам ВМРО. Не се учиме на грешките во оваа ситуација. Па се учиме. Не сакам да влезам во ад хоминем. Абе не е тоа ад хоминем? Ад хоминем напади. Не тој што е, преговара. Немој. Да, не научи да грешки. Почитуваме ниво. Но мислам дека и многу нема да сватат ја зошто дојдов вечерва. Ја дојдов во што вие ме поканивте. Ама се држиме на недоговореното. Тебе не те сретам пред емисија да договарам. Да. Не ми се јави ти на телефон. Ти го изрази ја тоа во емисија. И тоа е најдобро. Мичо, не ми понуди ништо за договор. Викам, сотка, ке најбеш. Ке ме караат дома за овој израз. Не, ја реков дека нема да биде под појас. И така мислам дека е до сега. Не, тешки сте, одма да ви кажам. Обично мене ми викаат дека сум тежок. Тешки сте да ви издржи човек, ама ја се трудам. Имаше, ослабнати си. Имаше. Не, претка сте за изглед. Добри сте двојцата. Ја ве оставив. Гајдо во последната ситуација, сега сте бомбона. Гајдо во последната. Не грешам мислам. Гајдо во последната емисија коментираше да не сте удрен под поја, како рече, да не сте удрен у бедро. Не ме ми вика удрен у крило, а ја одмам одговорив. Ама јас сум воздухопловец, како па удрен сум во крило. Не. Ама многу приказката е убава. Многу интересен беше коментарот на Гајдов. Прашањето беше дали ќе се апси Али Ахмети. Ја од која гледав емисијата цело време, само тоа ми се натрува. Не, ја имам друг став, сега ќе ви кажам. Јас сум присталица е српска. Јас сум застапник на залагањето да нема политички прогони, да нема политички терори, кроварија ми уште од 8-те, и ја вака вела. Нека се конституираат властите, нека се конституираат, нека почнат да си ја вршат својата работа, и извршната, и законодавната, и судската, и да видиме што ќе се случи. Ама едно знам. Ако не се доследни на зборот што кажуваа пред кампања, и ако ни се случи не Чикаго, него 98-ма, 2006-та, да, тие што се бавеа со криминал, корупција, организиран криминал, не бидат иследувани, истражувани, кривично пријавувани, судени и пресудувани, ВМРО не го чека ништо добро. Ама, еве опоменувам, не смее тука да има политички прогон, не смее тука да има политички терор, бидејќи тоа му се случуваше на ВМРО во минатите 7 години. Не смее ВМРО да погреши, да направи таа грешка, треба да дозволи судството и полицијата тоа да го прави. Полицијата како да се подобрува, мада тоа е тежок процес, ова судство е тешко, гледа што се прави. Врховен судија, член на совет на обвинители и тој нестрекен совет, судски совет, моментално се најактуелни. Најактуелни се. Значи, да... Во таа насока само беше спомнато и нашата земја и нашата држава, да не се повторуваат грешките од минатото. Тоа е мојот став. Добро, да. Ама тоа не е грешка... Добро, минатото. Ќе видиме. Тоа видиме. Е моментално изразување, ќе видиме. А претходно, да, ако помине во навика, покажани заби. Ако биде во Македонија. Добро, ако помине во навика, да. Океј. Okay.
Okay. Да, да продолжиме, да продолжиме на, на, на темава. Еве, стварно, кои се очекувањата, затоа што, пак ја кажам, оваа бројка, која што е огромна... Зашто? Очекувањата во однос на дали конечно ќе добиваме правду во оваа држава. Ајде.